Црквата Свети Спас во селото Бели е веќе срушена и на нејзино место се планира изградба на нова. Црковниот одбор, составен претежно од млади жители на селото, веќе ја започна постапката за обезбедување на потребната техничка документација и за финансиските средства за реализација на градежните работи. Пошто црквата беше многу тешка состојба, пред паѓање, не смеевме да одржуваме свечени литургии во неа. Се собравме селото и одлучивме дека најдобро решение ќе биде да се отстрани, да се бутне старата црква и на нејзино место да изградиме нова. Рушењето беше минатата недела, успешно завршено, исчистено и сега го чекаме проектот во изготко, кој е во подготовка и здрави и живи наскоро почињаме со стартување на изградба на новата црква. На собирот на местното население што го организирал црковниот одбор, донесена е одлука секое домаќинство да помогне во изградбата на новиот објект на црквата, а можат да се вклучат и други заинтересирани граѓани и фирми. Финансиски средства очекуваме од местното население. Се собравме цело село, секоја фамилија ќе донира по колку има. Одредивме некоја минимална сума за годишно ниво, но тоа не значи дека само толку, може и повеќе кој може. Очекуваме од фирмите, од градот, од нашето популарно Белско Мало, пошто имаме многу жители кои што живеат во Кочани, а се со белско потекло, и секако очекуваме многу помош од нашите странци кои се во странство, а веќе имаме донации кои пристигнуваат од нив, а исто така и од нашето село. Со управниот одбор збираме, кој сака може слободно да дојде да даде некоја донација или што и да било, не е битно, во материјал, во што и да било, во парични средства и така натаму. Според одлуката на црковниот одбор, што е прифатена од мнозинството присутни на собирот на жителите на Бели, е определено секоја фамилија која живее во селото да донира просечно по 200 евра на годишно ниво, се додека трае изградбата на црквата. Објектот на црквата Свети Спас е планиран да го задржи првобитниот изглед како и стариот. Ќе се гради на истите темели со истите димензии, а ќе има мали измени во надворешноста. Според Данов, на новата црква ќе и се додаде една купола на кровната конструкција, со што таа ќе добие подобар естетски изглед, но и ќе се постигне поголема функционалност, односно осветлување на внатрешноста. Според првичните проценки се очекува дека изградбата на новата црква ќе чини од 100 до 120 илјади евра. Благослов за поставувањето на камен темелникот и почетокот на градежните работи е добиен и од Брегалничката епархија. Се очекува изградбата на новиот објект на црквата Свети Спас во Бели да почне рано напролет со подобрувањето на временските услови.